prodavale ljubov, a dobile tjotek. Im gi zemale parite, gi ostavale goli i bosi da si odat v svete domovi. Сексуалните работнички бара декриминализација на својата дејност, со цел да се намали насилството и дискриминацијата со кои се којдневно се соочуваат. Тие велат дека сите се раѓаат еднакви, а подоцна секој го користи правото за избор на својата професија, а многу не избираат токму најстарата. Се жалат дека се втурнати на дното, дека мора да се кријат и дека работат во услови како во крими филмови. Знаете ли колку пати продавале љубов, а добиле кјотек? Колку пати продавале љубов, а им ги взимале парите? Колку пати сакале да повикаат полиција, а им ги взимале телефоните? Колку пати продавале љубов, а ги возеле на водно, ги оставале боси и голи да се враќаат по своите домови? Колку пати имале потреба од полициска и социјална заштита, а си легнувале со затворени усти? На денешниот марш, организиран од Граѓанската иницијатива за заштита и унапредување на правата на сексуалните работници, Стар, сексуалните работнички ги охрабрија институциите и судската власт да го отворат прашањето за регулација на сексуалната работа. Ние сметаме дека декриминализацијата на сексуалната работа представува најдобра политика за унапредување на здравјето и благосостојбата на човековите права. Од Стар велат дека не барат легализација, туку декриминализација на сексуалната работа, потенцирајќи дека сексуалните работнички немаат соодветна институционална заштита. Во услови на репресивна национална политика и недостаток на соодветна институционална заштита, сексуалните работници ноѓаат алтернативни начини за да може да се заштитат од ова насилство, барајќи заштита во макроа, посредници, партнери или пак работејќи во групи во затворени простори. Во анализа на Сдруженијето ХОПС, спроведена на репрезентативен пример од 311 сексуални работнички од 7 градови, повеќе од 86% од нив изјавиле дека се соочиле со сериозни форми на проблеми, поради нивната маргинализирана положба. 211 изјавиле дека биле жртви на различни видови на насилство, како сексуално, така и физичко и психичко. 87% биле малтретирани од клиенти, 43% од полицијата, додека пак 28% од нивните семејства.